Ви упатувам голем поздрав ви ве поздравувам денеска со новото продолжение од Фактор Здравје. Ова добро дојде ке значи и покана да бидете докрај со вашата здрава навика, првенствено во рубриката Истражувањата докажа. Во оваа прилика уште еднаш би сакал да нагласам дека бројни клинички студии и научни истражувања потврдија дека проблемот со инфертилитетот или неплодноста е глобален проблем. Со овој проблем се соочуваат многу држави во светот и токму затоа проблемот пред се се лоцира кај женскиот и кај машкиот фактор. Одна што е исклучително важно во овие истражувања и како заклучок сакам да го презентирам е фактот дека точната на време на диагностика и превенција на неплодноста може да резултира и да даде соодветно решение. Токму решението деце години и наназад пред се, тимот на Ремедика ви го нуди во однос на решавањето на проблемот со неплодноста. Пред да представам темата и гостинката, подсетувам и ви упатувам на адреса на Ремедика на булеварот 16 на Македонска бригада број 18 во населбата Железара во Скопје, на глобалната мрежа на www.remedika.com.mk и на двете директни телефонски линии 022603 1.00 и 0.72.443.2.00. Thank you Со тимот од Ремедика, првата приватна обшта болница во Државава, денеска вие нудиме темата Диагноза и превенција на неплодноста. Од многу, секако, научни и преце клинички или искусствени податоци и факти, оваа тема ќе ви ја презентираме преку разговорот со Даниела Христов, која што е дипломиран молекуларен биолог, ембриолог, од споменатата прва приватна обшта болница Ремедика. Добар ден, добро дојдовте, Даниела, повторно во Фактор Здравие. Како сте и што има ново, би во вашата лабораторија? Добар ден, ви благодарам на поканата. Поздрав догледачите, благодарам Се сте Да, работите сигурно и создавате нови животи, што би да, се рекло што да, е секој ваш дневно, предизвик. Да, секојдневно. Да, ви благодарам да. што денеска сте во Фактор здравје и што ќе ги изнесете вашите научни, би рекол, и секојдневни искуства преку разговорот и темата, а вие доколку имате интерес слободно останете до крај со Фактор здравје и придружете ни се со ваши јавувања во живо во продолжение. Денешна ваша и моја гостинка во студиото на Фактор Здравје е Даниела Христов, која што е дипломиран молекуларен биолог и бриолог од Ремедика, првата приватна обшта болница. Оно што сакам да го нагласам и уште еднаш да ве поканам, пред се јавно да го споделите вашето лично искуство или може би прашањата на, на 02603900 и 02609924. Оно што денеска го зборуваме е диагностиката и превенцијата на неплодноста и од тука би го почнал разговорот Даниела во однос на овој проблем ко што се се опфатен во смисла на тоа дека е мултидисциплинарен, мултифакторијален и пред се ги засега луѓето низ целиот свет. Зошто е тоа така и зошто би рекол има толкова експанзија со проблемот со неплодноста? Така, значи а, дефинитивно со сигурност можеме да кажеме дека инфертилитетот е проблем на денешницата. Uh, тоа најмногу се должи на фактот што порано се сметало дека инфертилитетот е поврзан со uh, годините на пациентите, меѓутоа во денешно време се повеќе и повеќе млади парови доаѓаат и се случуваат со овој проблем. Uh -huh. uh, тоа може да биде бидејќи има се повеќе и повеќе достапност до информации на пациентите, меѓутоа од друга страна и начинот на живот кој што го водиме, воздухот кој што го дишеме, из храната која што ја јадеме, стресот на работа, се разбира секојдневниот стрес, тоа предизвикува, сето тоа влија врз организмот, а воедно и врз машкото и женското репродуктивно здравје. Mm -hmm. а, значи, инфертилитетот по дефиниција е една година неуспешност за да се остварат пациентите како родители, да имат успешна бременост, меѓутоа и за инфертилитетот важи а, дека подобро да се спречи отколку да се лечи. Значи mm -hmm. во дадени ситуации може да се спречи инфертилитетот и толку заради тоа е многу битна раната диагностика. Uh -huh. Значи, битно е пациентите да станат многу рано свесни дека може да има некаков проблем и со тоа да се соочат со проблемот, да се консултират со специалисти околу проблемот и нели да се реши. Да, и она што можеме да го констатираме или ако се согласите рековте дека има многу фактори кои што влијаат на инвертилитетот или неплодноста, може ли да дефинираме дека и старењето на организмот во однос на оние кои што го одлагаат одлагаат концепцијата или бременоста исто така влијае бидејќи гениталниот тракт, односно машкиот репродуктивен тракт исто така старее како и другите да, делови од да. телото. Да. конкретно годините и возраста на пациентите е многу битен фактор, особено кај жената. Mm -hmm. а, кај женскиот фактор бидејќи а колку што е возраст на пациентката, толку е возраст на јајцеклетката. Што значи тоа? Значи дека уште во додека пациентката е ембрион, почнува да настанува таа тоа созревање на јајцеклетките. И а, самиот факт колку повеќе, колку е повозрастна, туку е туку се намалува шансата да се извади а, квалитетна јајце клетка која што ќе даде нели успешна понатаму бременост. Mm, да. Кај машкиот фактор е малку а, не толку пластично, бидејќи сперматозидите се создаваат на 24 до 48 часа, што значи дека на 2 до 3 дена имаме нови сперматозоиди кои што кои што можат кои што можат потенцијал да, да. за оплодување со тоа машкиот ке машкиот фактор годините не се толку голема голема улога колку што може да бидат други други проблеми кои што доколку не се превенираат на време можат да да да, да предизвикаат не само инфертилитет, меѓутоа и а, неможност на пациентот да се оствари како родител со собствени сперматозоиди. Mm -hmm. За машкиот фактор ќе зборуваме во вториот дел од денешната тема, би се нагла, би се навратил или би нагласил за женскиот фактор, односно жената која што како што рековте се раѓа со одредена концентрација или број на јајце клетки или полови клетки, што значи и раната диагностика политика раното откривање на проблемот со неплодноста. Така, значи, на пример, секоја жена има матичен гинеколог и оди на редовни прегледи кај матичен гинеколог, меѓутоа сметам дека треба а, да се посети барем еднаш годишно без разлика дали да, дали таа пациентка има партнер и дали во моментот дали има или нема партнер и дали во моментот се осаќа спремна да се оствари како мајка mm -hmm. треба да посети и доктор гинеколог кој што е специјалист за инфертилитет На таков начин, всушност, се добива, ќе се направи една детална евалуација на репродуктивното здравје на, на жената, mm -hmm. со тоа што значи, може да се диагностицира некаков, да речеме, миом, меѓутоа миомот, позицијата на миомот, бројот на миомите, може да даде информација дали а, пациентката, дали тоа може да предизвика инфертилитет или неможност не, не да, да се имплантира бебето. Mm -hmm. А, понатаму, да, дали, дали тубите се проодни, дали проодност на, а, на тубите да се провери. Антимулериан хормон е хормонот нели, кој што дава информација за ти овариални резерви, концентрацијата на овариалните резерви, проверката на антимулериан, антимулериан хормон. Без разлика дали пациентката е во моментот спремна да се оствари како мајка, може да ни даде информација колку целиот тој процес треба да се убрза или има време да да се почека на некој начин да да. Значи, а токму како што кажавте, ова е мултифакториелна а ситуација, значи многу фактори играат улога за да се добие целосната слика за женското репродуктивно здравје. И uh, најубаво е пациентката превентивно, без разлика партнер или без партнер во моментот uh, спремна, uh, да се посети, барем еднаш годишно, да се посети доктор гинеколог, специјалист за инфертилитет. Рутински за дори да, да нема да не проблем, да, да, rutinski, што рековте. Да, рутински, да. Рутински, дефинитивно. Уште еден аспект, ако дозволите и она што веќе го кажавте, начинот на живот и исхраната, односно дебелината и прикумирната тежина, колку таа во однос на раната диагностика и евентуална превенција и игра улога во однос на остварувањето на бременоста и како мајка, нели да се реализира една жена? Да, значи, секоја а, здравијато пред на еден организм влија директно врз, врз репродуктивното здравје особено кај жената. Значи, како што кажав, начинот на живот, начинот на исхрана, дебелината особено, uh -huh. бидејќи естрогените хормони се а, а, се сторираат во адипозно масно ткиво и самиот факт дека а, жената е покрупна, а, значи дека помала концентрација на естрогени хормони стигаат до, а, до јајниците за да можат да созреат, а, да ги активираат јајниците за да созреат јајцеклетка. Uh -huh. Така да тоа е една од една од совет, еден од советите кои што нашите гинеколози специалисти за инфертилитет го советуваат за пациентките, односно една умерена диета за да може да се воведе, мислам да се спреме тој организам пред се за, за бременост. Да, и бидејќи вие во Ремедика како дел од тимот кој што работи на решавање на проблемот со неплодноста, континуирано или секојдневно ги следите препораките, новитетите кои што се во светски рамки и ги применувате во вашата работа, што е на што како превенција или како начин за решавање на проблемот со неплодноста може да се препорачи и актуелно е во моментов конкретно кај вас за жените. А, она кое што дефинитивно за жените може да се препорача е криопрезервација на јајце клетки. Uh -huh. Значи криопрезервацијата на јајце клетки претставува всушност моментот кога јајце клетките се вадат во тој момент и се криопрезервираат, односно се замрзнуваат за понатамошна употреба. Тоа може да биде како од медицински, тако и од социјални причини. Медицинските причини ни се веќе многу добро јасни, дали е некоја канцер, состојба на организма, дали е антимулериан хормон, меѓутоа социјалните причини кои што многу се радувам што во денешно време станува се по-познато по и по-познато, е моментот каде што млади девојки кои што се уште немаат партнер а, и се уште во моментот, како што кажав, не се осекеат спремни за а, потомство, за, за потомство. Да замрзнуваат јајце клетки на помлади години токму заради фактот дека тие јајце клетки се млади се и ние ги чуваме се до моментот додека таа пациентка се реши да се оствари после години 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 се реши да се оствари како како мајка тие јајце клетки во моментот после десетици години кога ќе се одмрзнат се возрасни колку што била замрзнати на денот односно тој генетски материјал внатре во нив е возрастен, да речеме 20 години а не е возрастен, да речеме 40 или 30 Како така така што физиолошки да, е стара, да, односно возраст да. на жената во моментот. Значи, а, колку што е по на пациентката, толку е повозрасен генетскиот материјал и толку е по на а, генетски мутации при, самата, при самото создавање на ембрион. Uh -huh. Така да и токму заради тоа се препорачува таа социална а, криопрезервација а, за пациентките, за да може да се стопира во на еден начин да се стопира времето на uh, времето за устварување на. Mm -hmm. И бидејќи го споменавте процесот на криопрезервација, би сакал технички да го објасните како тој се изведува, има ли некоја долна граница или минимум кога жената, односно девојката, може да остави свој материјал, односно јајце и како таа процедура се изведува, дали е болна, безболна? Да, значи, пациентките без разлика за каков начин на криопрезервација, дали социјална или медицинска криопрезервација станува збор, а mm -hmm. внатре техничкиот дво лабораторија е исто Очисте значи, пунктираат се вадат. Да, значи да. пациентката постапката е дека пациентката треба да одбере доктор гинеколог uh -huh. кој што работи инфертилитет Првен во болницата, докторот заедно со пациентката значи прават една детална евалуација како што кажав на репродуктивното здравје да може да се да, да се реши докторот на каков начин ќе се пристапи со каква хормонална терапија. Uh -huh. Значи исто како за инвитро, пациентката се спрема со хормонална терапија исто како за инвитро, дентална пункција. Значи, се стимулира пункција, да има повеќе да извади повеќе јајца клетки, uh -huh. за да може тоа да биде самата криопрезервација да биде во еден акт, значи да не биде на повеќе пати, не дека не може на спонтан циклус да доаѓа пациентката еднаш месечно таа редовна овулација која што се случува. Uh -huh. Меѓутоа најчесто кога станува збор за криопрезервација на јајца клетки, одлучува да биде на хормонална терапија за да може да се извадат повеќе јајцеклетки. клетки и при а, кога ќе дојде денот на пункција исто како за а, за инвитро, значи краткотрајна целосна анестезија, пациентката се пунктираат трансвагинално двата фоликули, се вадат сите јајцеклетки, се бројат јајцеклетките и се исто во инкубатор. После mm -hmm. 2-3 часа, значи до овој момент исто е како инвитро, Uh, после 2-3 часа се обработуваат uh, сите јајцеклетки и може да се пристапи кон решавање кои од јајцеклитките може да се криопрезервираат. Mm -hmm. Има ли одреден минимум колку јајцеклетки мора или може да се замрзнат, односно криопрезервираат? Значи, минимум mm -hmm. нема, значи се разбира дека може една, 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 една да доаѓа пациентката да mm -hmm. се криопрезервираат. Uh, Меѓутоа, она кое што може да, uh, она кое што може да uh, предизвика една јајцеклитка да не се uh, да замрзне е всушност незината зрелост. Значи кога ќе се извадат јајце клетките од пациентката, они се во една заштитна обвивка, на една заштитна обвивка која што не им дозволува, не, не дозволува на нас да ја видиме зрелоста на јајце клетките. А, после процесот на денудација, односно после 2 до 3 часа од вадењето, пристапуваме кон процес на денудација, односно третирање со ензим на таа заштитна обвивка, која што може да, која што се разградува и ни ја дава можноста да ја видиме таа дали јајцеклетка дали е ја зрела или не. Кога ќе се извадат јајцеклетките, исто дали е за замрзнување, дали е за оплодување, се третираат на ист на ист начин на одлуката, да. Значи може да бидат во три 3 стадии. Првиот стадиум е герминативна везикула или добро познато на пациентите џиви јајцеклетка. Тоа е моментот кога е незрела јајцеклетка, тоа е првиот стади кога е незрела јајцеклетка и таа јајцеклетка не може да се презервира бидејќи под микроскоп се гледа видливо компактирано јадро на јајцеклетката, кое што на нас Ембриолозите на дава информација дека таа ецеглитка има се уште дупло генетски материјал. А треба да има редуциран генетски материјал за да може да се спои со, со едната копија од генетскиот материјал од сперматозидот. И кога има дупло генетски материјал, автоматски таа јајцеклетка не е спремна да се оплодува. Ова јајцеклетка да, да се оплодува или да се крио презервира. Okay. Ова јајцеклетка не може да се долго спонтано не премине во некој од наредните, наредните сади, не може да се крио презервира бидејќи дури преку ног да оставиме јајце клетката, значи таа може и да не премине спонтано во стадиумите спремни за криопрезервација или оплодување. Mm -hmm. Следниот стадиј е преодниот стадиј, односно М1 стадиј или метафаза 1. Тоа е стадиот кога под микроскоп на јајце клетката се веќе, веќе се гледа цитоплазмата да е еднородна. Меѓутоа, самиот факт дека цитоплазмата е еднородна, меѓутоа немаме други дополнителни информации за јајцеклетката да да ни покажат зрелост, значи дека таа јајцеклетка се уште јадрото е распаднато, она почнува да созрева, меѓутоа го нема достигнато целосно крајниот стадиум на созревање во ваков стади та, та е се уште а, диплоидна, значи се уште има дупла копија на генетскиот материјал. Во ваков стади доколку би требало да ја оплодуваме во моментот, тоа ќе се работи со интрацитоплазматик сперм и голема е веројатноста при самото боцкање на јајцеглетка бидејќи немаме информација каде се наоѓа тој генетски материјал, голема е веројатноста да се а, да се уништи генетскиот материјал на јајцеглетката, а и со самиот факт ако ставиме ние внатре генетски материјал, уште една копија односно сперматозидот генетски материјал внатре има веќе две копии, правиме а, потенцијално а, триплоидна односно а, генетски нестабилна а, генетски нестабилен ембрион. ембрион. Така да во а, многу земји овие јајцеклетки не се криопрезервираат и не се оплодуваат. А, може да се замрзнат бидејќи најчесто процесот на созревање на јајцеклетката од еден кон целосната зрелост а, е неколку часа, Така да, до некаде со сигурност можеме да кажеме дека и пред откако ќе се одмрзне јајцеклетката, ќе може да при самата инкубација до предоплодување ќе може да го достигне тој процес на целосна зрелост. Така да во овој стади може да се замрзне јајцеклетката. Он е стади на целосна зрелост, да. е третата всушност М2, односно метафаза 2. А, самото име ни кажува дека јајцеклетката има постигната целосна зрелост, односно видливо се гледа еднородна цитоплазма и има исфрлено поларно тело во перивителинскиот простор, односно тоа покажува дека едната копија вишокот материјал, генетски материјал на јајцеклетката е исфрлен. Во овој стади, може јајцеклетката да се оплодува, може да се замрзнува и оваа јајцеклетки имаат дефинитивно најголем потенцијал за оплодување понатаму. Да, и уште еден аспект во однос оваа криопрезервација или заштита или чување на јајцеклетките, колку е лимитот или горната граница има во однос на времето колку може тие да останат замрзнати или нема значи, таква граница. Нема граница, да. Значи, веќе ви зборувате самата, десетици да, години може да, да, да останат, да, но претпоставувам да. жените толку нема да чекаат презервираат <laughs> Да, самјот процес на криопрезервација всушност што претставува во различни медиуми Uh, се пропирува јајцеклетката и uh, се вадат се вади водата од јајцеклетката и навлегуваат криопротектанти. Тоа се молекули кои што имаат за цел да ја држат витал на јајцеклетката и или здрава на или здрава, начин, да, при тие екстремни услови на минус uh, 196 uh, во теча назад. Значи минус 196 степени во теча назад се, се чуваат јајцеклетките. Mm -hmm. И кога веќе ќе го помине процесот на криопрезервација, кога ќе навлезат криопротектантите, кога нема до, нема водени молекули за да можат да создаваат кристали да ја, расп... да ја распаднат таа јајцеклетка на минус 196. Кога веќе ќе се зачува во течен азот, тоа се тенкови специјални сполни со течен азот, ние ги полниме секој ден а, тенковите, значи дека константно им се обезбедува истата минус 196 степени температура на јајцеклетките, мислам на биолошкиот материјал, исто и ембриони, исто и сперматозоиди, и така криопрезервирани можат да стојат и со стотици години да. значи не не само десетици да. години. Овој ве така, прашав да. бидејќи знам дека наспроти сперматозоидите јајцеклетките се пофрагилни, покршливи, да, поранливи да. и токму да, затоа. Да, тоа, тоа е заради тоа што јајцеклетката е првен една клетка, значи не е како ембрионите кои што се неколку клетки кога е, кога е трети ден или кога е бластоцист бластоцистот стотици клетки, јајцеклетката е една клетка. Од друга страна има водени молекули кои што ние низ процесот на криопрезервација и тоа перање во различни медиуми а, ги а, протоколарно ги вади, вадиме водата и навлегуваат криопротектанти, меѓутоа нормално дека не можеме со сигурност да знаеме дали целиот процент на вода е изваден и пофрагилни се од сперматозидите, бидејќи сперматозидите се целосно дехидрирани а, значи немаат водени Вода. молекули, да, и кај нив криопрезервацијата е малце поедноставен процес и а, дури од една страна и како и а, селекција на квалитетните бидејќи оние сперматозиди кои што ќе преживеат процесот на крио на замрзнување, одмрзнување, обработка и што се спремни за оплодување, значи дека имаат најголем потенцијал во однос на оние кои што ги гледаме како а, сперматозиди кои што не го преживеале а, оплод... Да, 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 ви благодарам да ниева за овој прв дел од разговорот. Следува втората пауза за реклами, по која ќе продолжиме денешната тема насловена Диагноза и превенција на неплодност. Следува вториот дел од Фактор Здравје. Секако поканата до вас ја упатувам уште еднаш на 6091925, односно 6091924. Со Даниела Христов, која што е дипломиран молекуларен биолог, ембриолог од Ремедика, денеска зборуваме на тема Диагноза и превенција на неплодност. За сите овие аспекти од денешната тема, покреја останатото што ви се нуди во Ремедика, во однос на диагностика и со одветен третман на одредени состојби или болести, ве упатувам на двете директни телефонски линии 072 443200022603100 443 200 02 2603 100 на глобалната мрежа remedica.com.mk и директно во просториите на болницата на булеварот 16 на Македонска бригада, број 18 во населбата Железара во Скопје. Во очекување на она што евентуално би прашале гледачите, би сакал Даниела да ве прашам, не го споменавме фактот колку генетската оптовареност или семената историја кај мажите, односно жените, влие на неплодноста и во таа насока да дадеме аспект И за мажите. Што значи раната диагностика и превенција кај ни водност на неплодноста? Значи генетиката а, дефинитивно влијае врз квалитетот на, мислам, квалитетното создавање на квалитетен ембрион и понатаму и успешна бременост. И тоа е еден од а, еден од аспектите кои што а, доктор гинеколог кој што работи инфертилитет би го побарал од пациентите а не мора да биде само причината дека претходно пациентката мај, има историја на неуспешни бремености во фамилија или, или кај или кај великај или кај мажот Меѓутоа може да се направи а, генетско тестирање најчесто на најчесто кариотип да се тестира генетскиот материјал и на двата партнери пред да се почне со каква и да било понатамошна постапка бидејќи генетскиот материјал е всушност појдовната точка за создавање на здрав ембрион и здраво бебе И а, многу е жалостно кога пациентите после неколку неуспешни инвитра се решаваат на таков чекор правење на кариотип и се дознава некаква информација која што ги објаснува сите предходни неуспешни обиди. Обидни, да. да. Меѓутоа во зависност од во зависност од грешката која што ќе се диагностицира при тоа таа генетска анализа кај едниот или кај другиот партнер се разбира дека постои решение. Значи, доколку се диагностицира некоја кај едниот или кај другиот партнер, некоја, да речеме, балансирана мутација, односно балансирана промена на генетскиот материјал, кој што на нас на пракса ни дала, квали... ни дала ембриони кои што се, да речеме, стигнува до стадија на бластоци, меѓутоа до сега не сме имале успешна бременост. Сега може, мислам, разговаравме предходното интервју, она кое што го нудиме во нашата болница е тоа, кога, особено кај пациенти кои што, кои имаат некаква грешка во генетскиот материјал кај мажот или кај жената, она кое што го нудиме најново е да се тестира генетски материјалот на на ембрионот пред да се врати назад за имплантација, односно неинвазивно предимплантационо генетско тестирање на ембрионите, што значи дека што е многу важно како информација е многу за Многу важно како информација, бидејќи како што разговаравме предходното интервју дека не е само изгледот на ембрионот кој што ни дава информација дека ембрионот е квалитетен, има генетски материјал квалитетен, туку треба да се навлезе малце подлабоко во генетиката, бидејќи најчесто за жал неуспешните бремени И бременности, оние биохемиски бремености се должат или раната, раното губење во раната во раната гестацијска недела, на бебето се должат на недобар квалитет на ембрионот и понатаму бебенцето. Okay. Така да дури доколку се најде некаква таква да речеме балансирана аберација на генетскиот материјал, може да се оди со такво генетско тестирање на ембрионите, ќе се добие информација кои од сите тие ембриони се тестирани, што се тестирање со добар генетски материјал ќе се отиде а, првично за трансфер со тој ембрион. А од друга страна доколку не да е боже, значи се се воспостави дека има некаков а, а, опасен да речеме а, А, а а изменување на генетскиот материјал кај еден или да, да кај едниот или кај другиот отстапување од нормалното кај едниот или кај другиот партнер се разбира дека мислам во денешно време ние исто така работиме со дониран материјал Значи, има донација на сперматозоиди, донација на јајце, клетки, работиме таа програма, така да пациентите имат на крај можност, да, да. имаат можност, се разбира дека на крај ќе дојдеме до решение да се остварат како како родители. Uh -huh. а, битна е раната диагностика на проблемот. Е... Не е битна, да, не е битно пациентите да а, да не сакаат да ја слушнат неубавата вест. Значи, битно е да се соочат со проблемот, да сватат дека има некаков проблем и а, да ги слушнат опциите за решение и а, да, да ги прифатат советите од експертите mm -hmm. бидејќи ние сите имаме една иста цел пациенти да се да се се остварат како како да, да семејство да. уште малку би сакал на машкиот партнер да дадеме акцент и да фрлиме поглед односно фактите кои што ги презентирав на почеток сигурно и вие ќе ги потврдите дека како во минатото можеби е тоа стереотипно но повторно и повторно го подсетуваме дека не е само жената причина за неплодност туку уште уште повеќе во ова денешно модерно време е мажот или машкиот фактор кој што е изедначен машкиот фактор, а, е... Исто така игра големо влијание во а, процесот на неплодност кај а, еден еден пар, бидејќи мажите, а, кај мажите треба да се крена на малце повисок левел таа свесност за репродуктивното здравје, бидејќи мажите не одат а, редовно на уролошки прегледи профилактично еднаш годишно. Да, тој сакам да ве прашам ако жената превентивно еве како што рековте оди кај матичниот гинеколог, да, што значи, треба истото, да направи мажот истото, рутински без да, проблем да има. Истото истото важи и за мажите без разлика дали во моментот има партнерка нема партнерка дали сосеќа спремен за остварување како родител а, треба да посети а, доктор уролог и нели да направи спермограм спермограмот е како крвна слика за целото тело спермограмот е а, е за репродукти, репродуктивното Репродуктивно. здравје на а, на пациентот mm -hmm. а, што тоа то, резултатите... вам како да дипломиран молекуларен биолог ембриолог ви значи еден Spermo, gramotnost, rezultati, ko ga kdorkoli poglednete. а без разлика значи дали во моментот сака да се оствари или не сака да се оствари како родител, доколку дојде за спермограм и се забележи дека има ниска концентрација на сперматозоиди, тоа во или екстремно ниска, тешка олегозоспермија, а тоа дефинитивно означува дека има некаков проблем со репродуктивниот трак, освен ако не е некаква генетска состојба. Uh -huh. Меѓутоа за да може да се потврди дека е некаква генетска состојба, треба да се треба да се направат сите предходни а, анализи и доктор уролог да каже дека дефинитивно немаме никаков проблем со а, германативниот тракт на пациентот, а, останува дека е генетска состојба. Меѓутоа, доколку се а, диагностицира дека е тешка олегозооспермија или не да А, веднаш треба да се посети доктор уролог, а, урологот а, со а, а, хормони, значи испитување на хормоните, ехо на тестисите може да а, забележи состојби кои што влијаат директно на оштатување на а, те, на ткивото на тестисите, mm -hmm. односно да речеме варикоцела, тоа е најчесто и пациентите осеќаат некаква болка во препоните, меѓутоа не а, не се или некаква неугодност дали при мокрање, меѓутоа не се осврнуваат кај а, кај доктор уролог. А, за потоа после спермограма да се испостави, после тешка олегозосперма да се испостави дека пациентот има да речеме ве вена, а проширената в всушност тестисите се извадени од телото за да може да бидат на речеме поладна температура од таа која што ја носи телото и проширена вена автоматски прави поголема циркулација на тестисите автоматски го го загрева ткивото на тестисите и на тој начин го штетува mm -hmm. тоа ќе се одрази на спермограмот а, uh, не да боже може да има некаква семи, некаков семином кој што го зафаќа делот од кивото на на тестисите што прави кој што треба да создаде да здрави сперматозиди а, uh, што значи дека uh, само раната дијагностика во вакви во вакви ситуации колку повеќе се чека Значи тоа може да биде им животото загрозувачки, од друга страна може да дојде до момент каде што пациентот не може на крај да се оствари како родител. како родител со собствени сперматозоиди. И во ваков момент, натчи дали ќе се оди да кон дали ќе се оди да кон хормонална терапија, дали ќе се оди да веднаш кон интервенција, е важи правилото исто. така дека треба да се крио презервираат сперматозоиди. Да, да може во банка да има пациентот квалитетни сперматозоиди кои што понатаму би можеле да се остварат, мислам да се искористат за оплодување. Овие сперматозоиди, без, во зависност од каква е концентрацијата на, односно каков е квалитетот на материјалот кој што е замрзнат, понатаму може да се користат, значи после а, замрзнувањето истото важи како што ви кажав предходно, значи кога презервацијата, да. Значи се стојат на, стојат се чуваат на минус -196 степени во тенкови со течен азот и може со стотици години да стојат витални. После одмрзнувањето, значи, започна се враќа процесите на активираат биолошките процеси на сперматозоидите, тие се повторно активни и при при поминуваат низ процес на прочистување на тие компоненти, на тие неподвижни сперматозоиди компонентите на фризинг медиумот и та обработана тој обработан материјал од спермато од криопрезервирани сперматозиди може да се користи како за интерутерина инсеминација кај пациентката така и за инвитро плодување. Да. Да потсетам дека со Даниела Христов која што е дипломиран молекуларен биолог и ембриолог од Ремедика уште малку денеска зборуваме за диагностика и превенција на неплодноста, а за овој тип на информации или овие аспекти од разговорот и сето останато што ви го нуди Ремедика како услуга, ве упатувам на двете директни нивни телефонски 0226031.00 и 0724432.00. За она што сакам да завршим, односно да го заокружим овој разговор и да дадеме уште еднаш аспект, криопрезервацијата, рековте дека ја применувате и кај јајцеклетките и кај ембрионите и сперматозоидите, какви се искуствата после одмрзнувањето, бидејќи рутински веќе создавате живот, односно настапуваат процесите на оплодување, прашањето ми е дали овие замрзнати материјали и полови клетки по автоматизам кога ќе се одмрзнат познат се оди на инвитро фертилизација. Да, значи за јајце, конкретно за јајце клетките, како што го објаснив процесот на денудација, а, мораме да бидеме сигурни дека се дека се зрели јајцеклетки за да може да се замрзнат, што значи дека таа кумулус корона сел заштитна обвивка е а, mm -hmm. Кога веќе ќе се одстрани таа заштитна обвивка е без разлика дали е крио дали ќе се дали е за крио презервација или за оплодување јајцеклитката, веќе мора да се оди на процес на инвитро, односно интерцитоплазматик сперм инжекшн. Јајцеклетки кои што ја имаат се уште таа заштитна обвивка и тоа е процес на класично инвитро фертилизација, која што е во пракса во нашата лабораторија, кога машкиот фактор е добар, Uh, а со uh, таа заштитна обвивка синкубираат заедно со сперматозоидите и сперматозоидите uh, ја напаѓаат исто како во природната средина ја напаѓаат јајцеклетката клетката преку таа заштитна uh, обвивка на клетки меѓутоа кога веќе ќе се замрзне криопрезервира презервира јајце клетката понатаму uh, веќе мора да се оди на интрацитоплазматик сперм меѓутоа uh, инфертилитетот не е, како кажавме, по дефиниција е неуспешност на пациентите да се остварат како родители после една Итна година, година да. обид. Што значи дека, колку е повозраст пациентката, толку е помала по шансата за успех, меѓутоа криопрезервирани презервирани клетки млади, даваат поголема шанса за оплодување, за создавање здрави јајце здрави ембриони а, при одмрзнувањето. Да, во моментот на одмрзнување, бидејќи старосте или да, возрасте, да се е, како во моментот да, кога се замоснале. Да, се враќаат, биолошките процеси, тоа е обратен процес од а, криопрезервацијата, одмрзнување процес кој што има за цел да ги извади криопротектанти, да, да ја внесе водата, да ги врати биолошките процеси, така да стапката на преживување е одлична, таа јајце после 3 часа е спремна за оплодување, оплодување, наредните денови станува, мислам, расте во ембрионче, ја враќаме пациентка да се останува трудна, така да не... Има успешна бременост да, да, понатаму. Да. да, ви благодарам, Даниела, за присуството, за сите овие информации, ве чекаме во некој следно ново продолжение од Фактор Здравија. Благодарам за поканата, се гледаме повторно. Да, поздрав до колегите во Ремедика и секој добро. Благодарам за вашето присуство пред екраните и секако напоменувам дека утре повторно ве поканувам да бидете со Фактор здравје во 9 часот и 15 минут.